Сега ќе испееме песната за седмата сезона. Таа е многу лесна, оди вака некако. И ги имаме сите гости од оваа сезона. Вака оди. Ни падна на сите вилица, на маса се качи Маријана, а Исидора Бјелица другарка била со принцезата Дајана. Ник Вујчич ни дојде, мега популарно светско лице. Тенка па со цел памет погодува цице. Во политика ќе влагал, така ни кажа Васи Влатко. А нормално дојде и Џамбазов, мојот стар добар братко. Од топ листа надреалиста дојде Бранко Џури Џуро. А Борко на сите им порача да му се фатат за... Еј, беше стварно бомбона. Еј, оваа седма сезона. Еј, беше стварно бомбона. Еј, оваа седма сезона. Ајде, Буцо! Тамара скоро породена, таа ти е брат лисица. Елена беше со Емилија, македонската мисица. Четковиќ додека пееше, да плаче тој почна. А Крунослав Петрушиќ разоткри организација моćна. Кај Маковски беше срце, се изнапеа за вас. А Весна бејби кога влезе, ме фати за газ. За Саша полудевте скроз, во публика пријавени еден тон. Му љубо, морам да ви кажам, го сакаат жени милион. Еј, беше стварно бомбона. Еј, оваа седма сезона. Еј, беше стварно бомбона. Еј, оваа седма сезона. Годинава бевме примерни, ретко стававме титки, освен кога Заев и Груевски правеа рап битки. По втор пат ни гостуваше Жељко Самарџи, зверот. Сезонава имавме и новитет, Мешевски вице-премиерот. Имавме и сериозни новинари, дојде Михајловски Горан. А Бране Капетнес глумеше 100 ликови, го глумеше дури и Зоран. Иако за неа се шалиме, по неа срцето ми пуке. Секако зборувам за Каролина, која ни гостуваше со Дуке. Со Сашко Коцев и Славиша си имавме емисија кротка, а Тимур Дибиров ме натера сред емисија да пијам водка. Еј, беше стварно бомбона. Еј, оваа седма сезона. Еј, еј, Ѓоко, беше стварно бомбона. Еј, еј, седма сезона. Фала што ме гледавте оваа седма сезона. Се гледаме од 10 пати, така ли е?